почитувани мои сограѓани, почитувани куманоци. Денеска сакам како пратеник од ова место да се обратам до јавноста преку социјалните медиуми со ова видео, а воедно да направам повик до судскиот систем во нашата држава, до основниот суд во Куманово, правосудниот систем генерално во нашата држава, да става точка со утврдување на собственост на многу објекти. Денеска се наоѓаме на место што значи центар на Куманово, односно поранешен хотел Кристал, кој што беше дел од Бисерка. Многу вакви објекти во Куманово, за жал, остануваат рубло и ништо повеќе. Се надевам дека мојот повик ќе биде слушнат од страна на Основниот суд во Куманово и правосудните органи во државата и се надевам на поддршка од Кумановци за ваквата идеја. Почнуваме со хотел Кристал, меѓутоа ќе настапувам како пратеник и човек пред се да се реши собствеността на сите овие објекти и да може Куманово да ги користи, да ужива во благодетите на ваквите објекти кои што се во централното градско подрачје. Време е да се стави крај на стечаните постапки кои што трајат со децении. Да го вратиме сјајот со утврдување на собствеността, со што ќе може хотел Кристал да се продаде, да се изгради повторно и Кумановци да имаат еден современ градски хотел. Се надевам, драги Кумановци, на ваша поддршка.